На седница на Совет пред некој ден што беше, имавме две точки каде што, нели, од основачот баравме да ни даде согласност или одлуки за да можеме да вработиме лица. Дефинитивно имаме потреба од причина што ние сме надвор од норматив како институција, норматив кој што е пропишен од надлежното министерство за еден ваков тип на институција. За оваа година ние добивме една, така да кажам, согласност од Министерството за труд и социјална политика, која што предходно е помината на Совет, а меѓутоа е на определено време. И тоа не ни врши работа од причина што истата согласност важи до 31.12. Тоа не е решение на нашите проблеми, затоа што ние како институција имаме потреба, првин, тие нормативи да ги исполниме, кои што се пропишани, колку луѓе, на колку корисници следуваат. И едноставно сите тие луѓе кои што би работеле во институцијата треба да имаат сигурност и треба да бидат на неопределено време. Тоа е првин, така да кажам, интерес на институцијата да бидат на неопределено време и нивен личен интерес како таков. Во моментов, значи, согласно нормативите кои што ги спомнав, ние треба да имаме најмалку 15 негователи, а имаме 11, и доколку, значи, не добиеме согласност до 31.12, ние повторно ќе се вратиме отприлика на негде 7-8, што е многу мала бројка за да можеме да кажеме дека сме во состојба да возможиме квалитетна услуга и грижа и нега за старите лица сместени во оваа установа. За жал, не можеме да се пофалиме, тоа го реков и на Совет на Општина Куманово, не можеме да се пофалиме со атрактивни плати, ниту пак самите места како такви се атрактивни за работа. Пред некои 3-3,5 години, ако не се лажам, имаше покачување на платите, тогаш беа негде 15.000 денари. После тоа се покачува, значи сега негователките взимаат отприлика негде околу 21.000, зависно од бројот на смени, работа за празник и така натаму. Дали е популярна таа работа? Има луѓе кои што сакаат да ја работат таа работа. И како и предходно напоменав, значи, доаѓаат овде кај млади медицински сестри, млади геронтодомаќинки кои што откако ќе се здобијат со некое добро и квалитетно искуство, после тоа се заменуваат во земјите на Европската Унија. Наша определба сите овие години наназад е да ги подобриме условите во Домот за стари лица за Фрисајто. Тоа е зграда која што отпочнала со работа од 1980 година, далечна. Поголем дел од собите се дотрајани. Сето она што го работевме со наши собствени средства, значи оние средства кои што ги имаме од самофинансирање, нормално и делот кој што ќе остане од блок дотации. Меѓутоа, сите оние наши барања, така да кажам, до надлежното министерство за реконструкција досега беа одбиени со едно образложение дека ние треба да работиме на проширување на капацитети. Се сложувам со такво нешто, меѓутоа мислам дека првин треба постоечките капацитети да ги доведеме на некое ниво и квалитет кој што го заслужуваат луѓето кои што се престојуваат тука и семејствата, она што го очекуваат да го добијат за возврат. А после тоа, значи, да се оди на проширување на капацитети. Во крајна линија, проширување на капацитети зависи не само од нас како институција, тоа пред се треба да зависи од една средноручна или долгорочна стратегија, која што верувам дека постои во Министерството за труд и социјална политика, и каде што, нели, ќе има некој план, и каде што ќе се, или овдека ќе се градат нови капацитети, или евентуално на некоја нова локација.